Рече, ако Скопје го изгубиме, јас поднесувам оставка. И? Поднесе оставка. Ама не, што е попрошено? Не бидејќи, Скопје е половина Македонија. Не го разбирам прашањето. Тука имаме, а тука имаме кандидат кој вие го донесовте. Дури денеска градоначалничка Тарцовска вика, ќе ја цитирам, да продолжи Мицковски да се занимава со мене, бидејќи така ми го подобрува рейтингот. Видете, последен пат кога јас се занимава со Незе, беше токму во вашето студио пред една година отприлика. Да. Токму кога таја упати грз критики кон вас и ве нарече каде е шпицниот градоначалник, а јас на тоа одговорив, еве го во ова студија. Е, сега, Љубиша, видете, тогаш се зборуваше за расите во медот, ако се сетјавате. Да. Пред некој ден објавив пресуда, каде што овој октруиран, партизиран суд вели дека тоа било клевета, невистина и дека треба да се извинат тие што ја конструирале таа клевета и таа невистина. И сега, ви се извини, али? Па не знам, нивки ги прашат, треба да објават во медиумите, јако не објават тоа, ни јас ке објавам. Така е пресудата од судот. Е, сега, само тоа нема никаква парична година, нешто казна? Не бараме такви работи. Сега, вие повторно ме подсетувате на Незе и ми го читате ова, јас стварно не знам кога сум ја споменал. Мислам, нити па на памет ми паѓа. Не, ова е нејзина денешна изјава, затоа во контекст. Не знам јас каде сум ја споменал, стварно не знам кај сум ја споменал госпоѓата Арцовска. Не ми е мене јасно кај сум ја споменал. Сега, ако на луѓето немаат свој идентитет, па им треба авторитет, па се обидуваат нешто мене да ме повикуваат во јавност, тогаш во ред. Ама, наистина, не знам каде сум ја споменал.